Рокот за поднесување и барање за субвенции на земјоделците владата го продолжи и на место до 31 јули ќе трае до 30 септември 2012 година, информира Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Пролонгирањето е на предлог на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и е овозможено со измени во програмата за финансиска подршка во земјоделството за 2012 година и на уредбата за публичките критериуми за директни плаќања за 2012 година. Продолжениот рок за поднесување на барањето за субвенција ќе придонесе за целосен опфат на земјоделските стопанства во процесот на поднесување на барањето.